Независниот синдикат на пожарникарите на Македонија апелира и ги повикува сите граѓани на Република Македонија без оглед на етничката и националната припадност да им овозможат на припадниците на противпожарните единици непречено да извршуваат својата работа. Припадниците на противпожарните единици најсовесно, најпрофесионално и по цена на собствениот живот секогаш и насекаде имале и имаат само една цел – одстранување на непосредната присутна опасност по животот и здравјето на луѓето и материјалните средства, како и спречување на настанување на штети од поголеми размери. Нашата приоритетна цел, се вели во апелот, секогаш е заштита на животите на граѓаните. Токму во остварувањето на таквата цел, голем број наши колеги несебично го дале својот живот или трајно го нарушиле своето здравје. Најмалку што очекуваме во остварување на нашата цел и задача е нашите животи да бидат загрозени, токму од оние чии животи ние сакаме да ги спасиме. Затоа уште еднаш апелираме до сите граѓани, никогаш повеќе да не дозволат да се повторат настаните од саботата на 2 март оваа година, кога наши колеги беа повредени од демонстрантите, иако тие беа таму само со една единствена задача, токму демонстрантите и случајните минувачи да ги заштитат од пожарот на запалениот автобус. Во оваа смисла истакнуваме дека за нас категоријата демонстранти не постои, за нас постојат само граѓани кои во времето на извршувањето на нашата работа може би се нашле на различни страни од барикадите. Се вели во апелот од Независниот синдикат на пожарникарите на Република.